Членовите на ловните друштва Беласица од Струмица и Фазан од Василево денови извршија прихранување на дивечот во овие лоши временски услови. Ловочуварските и стручните служби на овие друштва оставија храна на повеќе позиции на ловиштата со кои стопанисуваат. Фазан на ловиштето број 8 остави зрнеста храна за ситен дивеч, како што е полската еребица, фазанот и зајакот. Освен ова ловиште, извршено е прихранување и на дивечот во ловиште број 3 кај Нивичино, кој изобилува со дива свиња и срна. Паралелно храна е оставена на дополнителни 4 позиции кон Велјуса, Сушево, Добрашинци и Пиперево. Прихранување врше и членовите на ловното друштво Беласица од Струмица. Тие денеска на повеќе позиции оставија храни на 2 ловишта, при што најавија дека и во иднина ќе се врши прихранување на дивечот доколку продолжат ваквите лоши временски услови. Стрикно вршивме прехрана високиот дивеч, црна, зајак и вишка. Прехраната се вршише во двете ловишта, ловиште број 1 Водоча и ловиште број 1, број 2 Варварица. Прехраната се врши со луцерка, со компир од наши спонзори, со иницијатива на нашите ловци, од подружниците од Велјуса, Муртино и Балдевци. Целта на ловното друштво, колку и да звучи контрадикторно, не е само одстрелот на дивечот, туку целта на ловното друштво е да се грижи за дивечот. Одстрелот е само намалување на прекумерното размножување на дивечот. Но во такви зимски услови хумано е ловното друштво и врши прехрана на сите делови на нашите терени со луцерка, компир за ситниот дивеч, зајак, за срна и за дива свиња. Во наредните денови ќе излеземе и на полскиот дивеч. Од ловното друштво Фазан од Василево информира дека е строго забрането движење на ловиштата во денови кои не се утврдени за лов. Секој што ќе биде затекнат ќе биде санкциониран. Во моментов е забранет ловот на зајакот, полската еребица и фазанот. Дозволен е лов на дива свиња, прелетен дивеч, но и штетниот како што се волкот или лисицата. Од Фазани понатаму апелираат ловџиите да се придржуваат кон строгите законски прописи, но и правилниците што ги наметнуваат ловните друштва.